Ја вративме слободата во државата. Денеска веќе нема страв и нема поделби. Медиумите се независни, а граѓаните слободно говорат, за заедно да донесеме уште подобри резултати. Работевме транспарентно и отчетно. Изградивме бројни пријателства дома и надвор од границите. Ги решивме децениските проблеми со соседите, носејќи храбри одлуки и мислејќи на иднината на нашите деца. Конечно, нашата држава тргна напред. За неполни три години вложивме и изградивме многу за нашите граѓани. Изградивме или реконструиравме 782 километри патишта. Градевме мостови, водоводни и канализациони мрежи. Успеавме да реализираме дури 94 проценти од планот за гасификација и во следниот мандат гасификацијата целосно ќе ја завршиме. Здравјето на граѓаните беше наш приоритет. Обезбедивме подобри услови за пациентите и соодветна терапија за секој од нив. Реконструирани се 19 здравствени објекти низ целата држава и укинати се квотите за лекови. Вистински се грижиме за најранливите. Од земја која ги заборава овие граѓани, станавме земја која подава рака на секого. Социјалната помош ја покачивме за 300 проценти и обезбедивме трајни приходи за 12.000 стечајни работници. Благодарение на социјалната реформа, денеска 33.000 деца примаат детски додаток. Платите растат во сите сектори, затоа што оваа влада вложуваше во она што е најважно, во луѓето. Минималната плата порасна за 5.500 денари и е изедначена за сите сектори, а просечната плата се зголеми за над 4.000 денари. Обезбедивме повисоки пензии, но и стабилен пензиски фонд кој ги гарантира пензиите и за сегашните и за идните пензионери. Ја спасивме државата од финансиски колапс. Ја стабилизиравме економијата. Драстично порасна бројот на странски инвестиции, а силно ги поддржуваме и домашните компании. Економијата продолжува да расте, затоа што нашата земја сега е безбедна, а нашата иднина е сигурна. Северна Македонија станува 30-та членка на НАТО. Остваривме еден од двете децениски цели. Со влезот во Алијансата добивме модерна армија, безбедни граници, трајна безбедност и сигурност. Продолжуваме решително да чекориме кон Европската Унија. Продолжуваме да чекориме напред. Направивме многу, но пред нас е уште работа. Можеме подобро, можеме побрзо и можеме посилно напред.